Директорот на Клиничка болница Штип, доктор Влатко Захариев, како и претходно, истакна дека ќе има многу нови вработувања, а се надева дека во период од една година персоналот ќе се зголеми со работници кои ќе го одржуваат кругот на клиничката болница во Штип. Бројот на работници ќе се зголеми и во областа за одржување на хигиената во Штипската болница. Ќе имаме многу вработувања и се надеваме дека во кратка иднина, за година дена, ќе имаме работници што ќе може ние да ги финансираме и ќе го одржуваат кругот. Ќе има работници не само за кругот, мора да ја подобриме и хигиената во старата болница. Таа болницата е стара, но хигиената мора да ја подобриме. Директорот Захариев истакна дека моментално има стопирано решение од 33 вработувања, но следната недела во најава е посета на заменик министерот за здравство и на тој состанок ќе се разговара за реактивирање на решението. За вработувањето во моментот има едно решение од 33-ца, што во моментот е стопирано, но наредната недела во најава е посета на заменик министерот за здравство и на тој состанок ќе разговараме за дозволување на вработување и некои други стратегии што се важни за болницата. Се надеваме да се реактивира тоа решение и да има решение за вработување на договор на дело. Инаку посочија дека ќе се работи на други стратегии кои се важни за болницата и ќе се насочи во областа за решение за вработување на договор на дело.